Почитувани, сѐ што досега кажа Мицкоски и ВМРО-ОКГ се покажа дека е голема лага. Театарот и режираното сценарио со Груби веќе стана циркус. Обвинителството под контрола на Мицкоски го правдаше скандалозното одредување куќен притвор за Груби со безбедносна проценка дадена од МВР и АНБ. Не бил безбеден и затоа морале да одредат куќен притвор. Истиот ден, почитувани, директорот на затворот Шутка, инаку кадар на ВМРО-ОКГ, го демантираше обвинителството. Според него, ниту АНБ, ниту МВР не дошле и не направиле проценка. Мицкоски вчера јавно на телевизија рече дека тоа биле класифицирани информации, доверливи информации и не може да се соопшти. Имал чувство. Сега излегуваат информации дека странски служби јавиле, и тоа уште пред една година, и дека безбедносната проценка воопшто не била направена од страна на АНБ и Министерството за внатрешни работи. Само не кажа која. Дали српска или руска странска служба. Ако нема проценка од АНБ и од Министерството за внатрешни работи, како обвинителството донело одлука за куќен притвор? Ако нема проценка од АНБ и МВР, како што вели Мицкоски дека тоа било класифицирано, како тогаш се донела ваква одлука? Или неговите лаги почна да ги третира како класифицирани? Циркус. Нема посилна потврда од ова дека сѐ е договорено и смислено. Се измислуваат нови лаги, се прави дефокус за да се покрие сценариото, дилот кој што го направиле. Претстава на граница, доаѓање со наочари, со насмевка, само уште црвен килим недостасуваше. Пречек со камери, со медиумска поддршка на 40% од медиумите под контрола на ВМРО преку Орбан. Одредувањето куќен притвор од обвинителството и судството под контрола на ВМРО-ОКГ. Има, па нема безбедносна проценка. Дале проценка АНБ и МВР, па не дале проценка. Сега странски служби. Недостасуваат уште жолтите комбиња и сликата да биде комплетна. Циркус Медрано, како што велеше Гордана Јанкуловска. Ова, почитувани, го разобличува целото режирано сценарио, целокупниот театар. Мицкоски прво разрешува и поставува нови обвинители на телевизија, во живо во емисија, а сега повторно во емисија најавува што ќе зборува Груби и што ќе прави обвинителството. Кому веќе не му е јасно дека Мицкоски, покрај тоа што ги уредува 40% од медиумите што преку Орбан ги има под своја контрола, управува и со обвинителството? Почитувани, сѐ е договорено. Граѓаните не се глуви и не се слепи, гледаат и знаат сѐ. Имаме чувство, Мицкоски.